Ова е меѓународна манифестација која е поддржана како проект, меѓународен проект од национален интерес од владата на Република Македонија во рамките на ресорното Министерство за култура, за која се заблагодарувам премногу, бидејќи ова се одржува, значи оваа манифестација има традиција, се одржува веќе 10 години во Штип, со поддршка на Министерството за култура, со поддршка на нашите партнери во овој проект. Значи, меѓународната манифестација Денови на културата на власите, која се одржува во Штип 3 дена и во која учесници се повеќе држави, значи, имаме денес, започнуваме со отварањето на изложбата со традиционални влашки носи, кои носи елементи од носи се од музеот во Штип, значи, од депото на музеот во Штип. А другата, значи, дел од оваа изложба исто се фотографиите на гостите кои ни идат од Бор. Значи, тука на нивната изложба се представени, значи, куките на власите во Бор, каде што ние исто така имаме премногу добра соработка и секоја година имаме покана од таму. Оваа година требаше да учествуваат и наши студенти, но бидејќи нашите студенти за време на летниот распуст не се тука, значи немавме кој да испратиме, но тоа ќе го сега во Романија во октомври ќе имаме студенти кои ќе бидат испратени на манифестацијата кај гостите од кои ни се денес тука од Романија. Значи, другата изложбата на фотографии, на која е прикажана традиционалната влашка носија, е изложба и изработки на нашата добра пријателка од Тулца, Романија, Корина Елена Бадеа, која исто така секоја година, значи, во рамките на нивните манифестации кои се одржуваат таму, ние можеме да учествуваме преку наши проекти со наши студенти и да бидеме гости кај нив. Исто така, многу важно е тоа што нашите студенти, значи, имаме проект на кој работиме и изработуваме традиционални влашки носии, од носиите кои ги истражуваме на терените во Република Македонија, чија цел е да формираме една етнолошка поставка која ќе биде во рамките на Универзитет Гоце Делчев, во која ќе бидат сместени не само влашките традиционални носи, туку ќе бидат сместени и македонската традиционална носија, која ние ќе имаме прилика да ја најдеме на терените и да откупиме, за да ја имаме на нашиот универзитет, бидејќи фолклорот е една значајна гранка која треба да биде поддржана. Сметам дека најдобро би било да бидат интегрирани во универзитетот, бидејќи самата етнолошка поставка, значи, представува еден битен сегмент за сечија култура, не само за влашката и македонската, но и целата оваа етнолошка поставка, сите носи кои ќе бидат интегрирани таму, ни даваат полесен пристап да комуницираме со сите држави на Балканот, бидејќи овие манифестации се многу значени во сите други држави и ние добиваме премногу препораки каде и на други места и во други држави да учествуваат нашите студенти и да можеме, нели, преку оваа насока да ги поддржиме прво нашата историја и традиција од Македонија, значи сите народи кои живееле тука, и понатаму ќе се потрудиме, нели, да можеме и сите други народи да ги вклучиме и народната носија за сите националности кои живеат во Република Македонија. Во овој проект, значи, учесници се од гости од Република Романија. Исто така, денес овдека е и председателот на Сенатот на Универзитетот Андреј Шагуна од Констанца, со кој ние денес остваривме соработка која се надевам дека ќе даде еден добар плод за да можат нашите студенти од економски и правен факултет да бидат вклучени во Еразмус размена, да можат да бидат вклучени во европските проекти, па не само овие факултети, туку да можеме да на заеднички со овој универзитет да направиме и други проекти за кои бенефит ќе имаат сите други факултети од нашиот универзитет. Јас се надевам дека ќе имаме можности да организираме повеќе вакви манифестации, бидејќи многу е важно преку овие манифестации да запознаваме други луѓе, други студенти од други универзитети, бидејќи само така ќе едни со други ќе можеме да си помагаме во секој сегмент од нашето живење и ќе можеме да правиме уште подобри работи.